првиот честитавте првото доаѓање на првиот граѓанин во 2016 година. Така, пред се да ги им честитам Новата година на сите граѓани на општина Куманово, да им посакам береќет, среќа, успех и мир, што е најбитно во нашата општина, како и во државата. И секако дека оваа година, исто традиционално, од општината претставници дојдовме да го посетиме новороденчето, да му посакаме здравје и среќа во име на градоначалникот, на советот и од општинската администрација донесовме поклон, еден златник, традиционално. Ова е 10-та година што доаѓаме, а мислам дека традиционално се доаѓа секоја година, откако се во општината има градоначалник. А во име на градоначалникот, во името на Советот на општина Куманово, во името на администрацијата, им посакуваме успех, здравје, среќа и што поскоро малиот да си добие братче или сестриче. Во колку часот е родено бебето и колку е тешко? Бебето е родено во 00:35 минути со царски рез. Индикацијата е јасна, апсолутна за царски рез, пролонгирана бременост. Детето е машко, 2 кила 990, 50 долго. Одлично, со Апгар, тоа се вика 9-10, значи многу витално. Мајката е добра, како што гледате, и така да цела ноќ проидовме со веселба, ама и доста работа, малку потешка работа беше ноќеска, пошто таква пациентка ни беше, но па за ние секој се радуваме кога пациентката е добра и овој прв граѓанин наш што е добар, да го гледаме. Јас сум тука 24, 25 години и многу се гордеам кога вака сите мајки весели да бидат со вакво убаво детенце.